Објектите и целиот отпадот треска се чистат, се отвора простор на парцелата, а неизвестноста останува. Најцентралното градско подрачје ќе добие нов изглед, а дали порано или подоцна, ниту градоначалникот на центар не може да гарантира. Инвеститорите притискаат за градежни дозволи, што ќе им го отвори патот до градење згради според параметрите содржани во постоечкиот детален урбанистички план. План кој добива епитети на нелегален и незаконски од страна на антикорупционерите. Пораката од ДКСК до Општина Центар е јасна. Не смее да се издаваат дозволи за градење заради двата предмети во обвинителство за спорната парцела. Се истражува денационализацијата на треска, а проблем е и тоа што дупот за таа локација не е усогласен со генералниот урбанистички план. Работа на инвеститорите е да притиска. Тука не можеме ние да им салутиме на инвеститорите. Меѓутоа, Општината е таа која што треба да го чува јавниот интерес да не отуѓува државно земјиште, затоа што таму некаде околу 50% од земјиштето беше државно земјиште. Там Општината може да го штити јавниот интерес само на државно земјиште, не може да наложи на приватно земјиште некој да го штити јавниот интерес, затоа сметам дека Општината треба да биде на потек и да многу внимателно да не се истрачува да дава градежни дозволи, туку да потека да се расчисти целата сосед. Во случајот со треска, отежната е работата на антикорупционерите, многу повеќе отколку кога се истражуваше парцелата кај Holiday Inn. Председателката на ДКСК за Телма појаснува дека во првиот случај имале увид во цела папка со документи, но не и за парцелата која е актуелна уште од кога гореа пожари по сомнителни околности. За разлика од првиот предмет за Holiday Inn, каде што од Општината добивме папка со цел изработен план, врз основа на која можевме да утврдиме одговорност на сите лица кои биле вклучени во процесот на донесување на планот и дадовме кривична пријава во јавното обвинителство, во овој случај тоа не можевме да го направиме од проста причина што во Општината ја немаше папката. Општината писмено се обратила до градскиот архив за обезбедување на потребната документација и вели, по добивање на документацијата, дополнително ќе ја достави до нас. Ние се уште чекаме Општината да ни ја достави оваа документација, односно папката со целиот изработен план. Сето ова се случува додека случајот со пожарот во кругот на фабриката чека своја разврска. Тоа што е познато досега е дека човек го предизвикал пожарот на 14 април годинава, кој и зошто останува непознато. Кривични пријави се уште нема, а во одговор за Телма од обвинителството кажаа дека се работи на утврдување на вредноста на настанатата штета и ќе се знае дали се исполнети елементите на кривичното дело, предизвикување општа опасност.